ден, добро дојдовте. За добар провод. Имаме прилика да ви вручиме награда, оваа годишната награда за иновативна дејност и извонредни резултати во услови на криза. И многу ни е драго што баш Брак ја доби оваа награда. Се надевам дека и следната година, за 100 години, повторно ќе ви дадеме ваква награда, затоа што верувам дека Брак ќе покаже извонредни резултати во следната година. Ви благодарам. Фала што не примивте, повелете. Да, ви благодарам на честа што дојдовте денеска до Брако. И еве, за нас претставува награда на некој начин гордост, али претставува и обврска да продолжиме, значи, да правиме технолошки убави производи, иновативни производи. Веројатно еден добар дел од оваа награда е заради хидрогенското возило што го направивме тука во Брако, па ние веќе работиме на нови седум-осум возила и мислам дека следната година ќе имаме нови производи со кои што пак ќе можеме да се пофалиме, а се надевам комората тоа ќе го препознае.